Министер за урбанизам Владо Мисаиловски, партизанско име Кендо, сега му е министер за одбрана. Ствари, не знам на шо е за одбрана, тенк жив немаме, топ немаме, ништо немаме, да го праша. Јас или он во министерството качуваше по два ката на зградите во Карпош во Тавталиџе? Јас појма немам. Плановите изработени, дадени во министерство, они со финта. Натаму вратени ги као ова забелешка, направи забелешка. Оп, на крај кој ќе го усвоиме плановите, гледаш дека 30% паркирање во парцела, 70% надвор, каде, никаде. Јас кај настал ја тргнав катната гаража, што требаше да има катна гаража и сите возила да бидат таму. Таму беше предвидена од мене катна гаража, после икс години се јавувам на колешката, викам: "Чекај бе, нели имаше таму катна гаража?" "Па не", вика, "министерството ја тргна." Кој ги правеше тие работи? Јас или они ги правеа? На коалиционите партнери, кој на луѓето им направи зграда на 3 метра од куќите, кутрите, реагира седум спрата висока зграда, јас или тие? Во спротивно, пред тоа нема да пуштат ни еден урбанистички план. Тие сега ќе ми кажуваат мене за урбанизам. А сега да прашам уште една работа. ВМРО-ДПМНЕ имаше ли комитет за експанзија? Легализациите кој ги направи? Ова дивење се и се што да се легализира. А слушам дека спремаат и нов закон за легализација. Знаете дека законот за урбанистичко планирање 11 пати мењат за нивно време? Не знам од кој е ВМРО, он не е од ДПМНЕ, од кој е? ВМРО идиотско, од кој е? Он беше пратеник, он ги гласаше тие закони. Законите.